Од идната недела очекуваме и поголеми количини на вакцини и многу повеќе термини. Значи, оваа и минатата недела вакцинацијата оди во прва смена со малку намален интензитет. Пред се ги очекуваме оние големи количини на вакцини што треба да пристигнат во нашава земја, и се работи во прва смена во главном, додека масовната вакцинација кога одеше, кога имавме поголеми количини на вакцини, тогаш одевме во две смени и вакцинацијата одеше и до 1300 граѓани на ден. Сега, просек? Сега во просек 400 до 500 граѓани, отприлика, во зависност од денот и од термините и пресеците што се прават во мој термин. Баш мора да се искористи овој период за да се зголеми имунизацијата. Значи, треба да се размислува во обратна насока. Овој период кога можеме полесно и да се вакцинираме и да се движиме, да сватиме дека колку повеќе сме заштитени, следниот налет ќе ни биде многу поедноставен и полесен да го пребродиме. Впрочем, треба да се размислува за здравјето, со самото тоа секоја здрава индивидуа економски е и попродуктивна, знаете, сето тоа иде се заедно.